Почитувани граѓани, почитувани медиуми, се залагаме Автокоманда да стане новиот центар на градот. Модерна, функционална и урбано уредена населба која ќе им нуди на граѓаните квалитетен живот и решенија за сите долгогодишни проблеми. Денес се наоѓам токму на местото каде што ќе изградиме новата катна гаража, која ќе биде наменета за сите граѓани кои секојдневно работат во околните компании и институции. Покрај ова ќе изградиме уште две катни гаражи. Првата на постојниот паркинг на улица Јани Лукровски, веднаш до плоштадот, а втората на асфалтираниот паркинг на улица Лазар Поп Трајков. Со тоа ќе ставиме крај на хаосот со паркирањето и дополнително сообраќајниот метеж ќе го решиме со воведување на еднонасочен режим на возење по населбата. Паралелно ќе се зафатиме со целосно уредување на уништеното зеленило и пешачките патеки, кои со години беа жртва на градежното дивеење. Автокоманда заслужува да биде пример на урбанистички развој, затоа ќе изградиме и нов парк за миленици како дел од нашата визија за модерна и зелена животна средина. Ова е само почеток на една нова ера и приказна за Автокоманда која ќе стане гордоста и новото срце на Газибаба и Скопје. Се бориме за нашиот дом. Владко Митовски за градоначалник. Социјалдемократски сојуз на Македонија.